Практичност во три чекори. Компеј, твојот мобилен паричник. Што треба да знам за апликацијата Компеј на Комерцијална банка? Компеј е бесплатна мобилна апликација за бесконтактно плаќање, со која може да се плаќа на ПОС терминали без употреба на физичка банкарска картичка. Со неа, вашиот мобилен телефон станува замена за платежна картичка. Ова е брз, лесен и безбеден начин на плаќање на голем број продажни места насекаде во светот. Како можам да ја инсталирам апликацијата? Пред да инсталирате, проверете дали вашиот телефон има оперативен систем верзија Android 4.4 или повисока и дали поседува NFC технологија. Уверете се дека вашиот смартфон има доволно простор и активна интернет конекција. Поставете некоја од вградените опции за заклучување на екранот и исклучете ја опцијата за дебагирање. Потоа, од Google Play Store бесплатно превземете ја најновата верзија на Компеј и инсталирајте ја. При првото вклучување, внесете ја вашата имейл адреса и регистрирајте се. Прифатете ги условите за користење на Компеј. Како да се регистрирам на апликацијата? Веднаш по инсталацијата на Компеј, банката ќе ви испрати код за верификација на вашиот имейл. Внесете го кодот во полето за верификација. Доколку не ја гледате пораката, проверете во папката Спам. Изберете пин со четири цифри што ќе го користите за најава во Компеј и за која било од картичките регистрирани во апликацијата. Потврдете го пинот и одберете ОК. Доколку Компеј побара, поставете ја како основна апликација за мобилно плаќање. Како да ја дигитализирам мојата картичка? За да започнете со дигитализација, прво притиснете на празната картичка на екранот или на иконата во долниот десен агол. За дигитализација треба да поседувате активна Mastercard или Maestro картичка издадена од Комерцијална банка. Внесете ги информациите од предната страна на вашата картичка, бројот на картичката, датумот на нејзиното истекување и називот според кој сакате да ја зачувате. Потоа одберете Зачувај. На следниот екран, внесете го троцифрениот број кој се наоѓа на задната страна од картичката. Одберете Овозможи. Веднаш потоа ќе добиете верификациски код како износ на резервирана трансакција. Направете увид во вашата сметка во делот на резервирани трансакции. Доколку имате картичка со две сметки, увидот направете го во делот на девизни сметки. Внесете ги трите цифри од вредноста на резервираната трансакција без децимална точка. Одберете Зачувај и почекајте процесот да заврши. Дигитализацијата е успешна со појавување на сликата на соодветната банкарска картичка. Под неа ќе биде овозможено копчето Плати. Добро е да знаете дека на истиот начин можете да дигитализирате повеќе од една картичка. Како да се најавам на апликацијата? Стартувајте ја Компеј. Внесете го пинот за најава и веќе сте таму. Можам ли сега да платам со мојот смартфон? Да, сега можете да плаќате. Осигурајте се дека е вклучена опцијата NFC на вашиот телефон. Доколку сте дигитализирале повеќе од една картичка, најпрво одлучете со која картичка сакате да платите, па одберете ја опцијата Плати. Допрете го телефонот до ПОС терминалот и тоа во делот каде ќе ја забележите ознаката за бесконтактно плаќање. Вообичаено, тоа е во горниот дел на терминалот или над екранот. Откако плаќањето е реализирано, резултатот ќе се прикаже на терминалот. Компеј, твојот мобилен паричник.